Пет потенцијални компании конкурираат за изградба на домот за стари лица во Кочани. Аукцијата ќе биде спроведена во текот на наредната недела, кога и ќе биде избрана најдобрата понуда, изјави во разговор за Телевизија Стар градоначалникот на Кочани Влатко Грозданов. За моментот имаме пет понуди, истите се работат. Во текот на наредната недела ќе ја финализираме постапката околу разгледување на целосната документација и се надевам дека во текот на наредната недела ќе биде спроведена и аукцијата за избор на соодветен и најповолен изведувач за градежните работи на старечкиот дом во Кочани. Така, која локација е одредена за старечкиот дом? Локацијата е кај старата касарна, тоест во моментот кај што се наоѓа противпожарната единица во Кочани. Така, на колку легла се однесува? Се однесува на околу 150 легла. Така. Дали ова ќе се однесува само на жителите на Кочани или ќе може некој од околината? Се надевам дека ќе е регионален истиот, но со оглед на тоа колку сум запознаен, нели, колку е заинтересираноста и што се бара легло повеќе во старечките домови во Република Македонија, мислам дека брзо би се пополнил, но дај Боже да стигнеме до целосна негова реализација или свечено да го отвориме, па веднаш ќе ги наполниме капацитетите. Така. Финансиски средства за негова изведба од кои се обезбедени? Обезбедени се од Министерството за социјална политика, демографија и млади и од Општина Кочани. Колкава е вредноста? Вредноста му е околу 4 милиони евра.